доволно количество млеко. Како да се помогне всушност и како да се пристапи на оваа мајка? Е, па сега видите, вака, откако сме заклучиле, прво, ако заклучиме дека мајката смета дека има недоволно млеко, со стручен приод треба да ја убедиме дека тоа не е така, да биде охрабрена. Да се делува психолошки. Да се делува психолошки, стручно да ѝ се помогне на таа мајка, со еден збор да ја убедиме дека е во заблуда, дека е така. А ако пак заклучиме дека и навистина има недоволно млеко, тогаш што треба? Повторно во силна и блиска спрега со лекарот, дали ќе е тоа матичниот педијатар, дали ќе е во нашето советувалиште, тоа веќе оставам на избор на родителите, на мајките, да се види кои се причините за тоа. Да се разоткријат причините. Не знам дали имаме тоа на телопот. И откако ќе се, еве, како да се помогне на мајка која мисли дека има недоволно млеко. Значи, прво, да ги исклучиме другите можности, заблудата да ја исклучиме. Откако е тоа направено, тогаш, викам, на најстручен начин да се пријде и да се прифати, да се разбере нејзината ситуација, со обзир на тоа дека секоја мајка која што мисли дека има или има навистина недоволно млеко, е загрижена и таа нејзина грижа преминува на детето, на целото семејство и тука е навистина потребна помош. Сигурно нема, веднаш да им кажеме јасно на нашите гледачи, нема лекарства, нема лек во светов измислен кој што ќе го зголеми количеството на млеко. Меѓутоа, затоа постојат безброј други странични, овие, би рекол, припомошки. Понатаму, да се слушнат проблемите. Можеби во разговорот со мајката ќе откриеме и причината за една таква состојба со помала количина, со поголема количина млеко. Понатаму, на лице место да го процениме доењето. Оттука можеби ќе откриеме многу, многу негативности, многу грешки, да се, од можеби техниката или јас сега не би можел сето тоа што би го виделе за време на тоа демонстрирање на мајката за нејзиниот начин на доење, на кој што го дои детето. Понатаму да биде прегледано, се разбира, и детето, можеби постојат причини кај детето, но да биде прегледана и мајката, за да се види дали можеби кај неа нема некои заболувања или аномалности или нешто слично. Понатаму да се, после сето тоа да се даде навистина практична помош во најширок смисол на зборот, значи да се помогне на таа мајка прво да си ја врати самодовербата и после да направиме сите заедно, домаќинството, семејството, значи мајката, лекарот, медицинската сестра, стручното лице, заедно да направиме се за да се врати расположбата при доењето и уживањето од тоа. Секој случај, со други зборови, да го заокружам ова, значи да се дадат највалидни инструкции, највалидни информации, а мајките, верувајте, барем најголемото мнозинство од нив, ваквите совети секогаш ги, ако не ги послушуваат, али барем ги сослушуваат. А тоа е веќе нешто. Да. Кажавме за причините кои што на некој начин го поттикнуваат она недоволно создавање на количество на млеко или резерва на млеко. Сега, кои би биле причините заради кои што можеби и детето не добива доволно количество на млеко? А мајката има? Да. Овде на телопот имаме нешто друго. Како да се помогне на мајка која навистина има недоволно млеко, тоа покасно малку ќе го коментираме. Веднаш да ви одговорам. Видите, Да кажеме, ако детето е болно, ако има оние млечници во устата, тоа не може да цица. Ако го боли уво, не може да цица. Ако е вознемирено заради некои други причини, да не ве изненадам, вие немате представа колку често среќаваме деца прегреани. Родителите, плашејќи се да не си ги преладат децата, ги прегреуваат, што е исто така сериозен проблем за детето. Или една немирна, нервозна средина во која што пребива детето, живее, расти, исто така негативно делува кај детето. Затоа реков, значи, ова не е проблем за туку така. Нема доволно млеко, еве ти на апотека, купите такво и такво млеко, има едно чудо препарати, дури и помпезни имиња и помпезни реклами, а фабриките за тоа даваат дури и награди и така, да речеме, ако јас како лекар сега во овие емисии препорачував некој од тие млеко, верувајте, можев слободно да издејствувам од некоја од фабриките, да си појдам некаде на одмор на море. Тоа е многу често. Меѓутоа, тука веќе би било етиката, тука би било све правено на штета на многу други повисоки норми. Затоа реков, значи, треба исцело да се види ситуацијата, да се види од случај до случај, сосема индивидуално. И откако ќе се види тоа, да се постепено отстранува причината, независно на која инстанца се наоѓа, на ниво на дете, на ниво на мајка, на ниво на родители, поширока семејство, средина и така натаму. Меѓутоа, сепак, одредени фактори влијаат врз самото доење. Ќе ги напоменеме, нели, кои се оние најчести фактори кои што влијаат да доењето, нели, да има недоволно млеко. Недоволно млеко. Па ево, наброивме ние овој сите фактори кои што не влијаат и оние кои што влијаат кај мајката. Да, во некои моменти напоменавме, нели, употребата на практично шише и цуцла кои што делуваат, се одразуваат негативно. Добро ме потсетивте. Тоа, јас не знам дали на некој од телопите го имаме, ако се покаже ќе го коментираме. Видите, првиот чекор за намалување на, вака, првиот фактор за намалување на успешноста на доењето, а со тоа и намалување на количината на млекото е точно цуцлата мамалка, лажачка и цуцлата со шише за доење. Јас многу пати кажав, дете кое што добива цуцли, независно какви, сега има најмодерни, силиконски, не знам какви, цуцла е цуцла, шише е шише, не е нешто природно. Не е мајка и дете. Да, и се што не е природно, нели, негативно. Многу јасно. Тоа дете добива, дури и мајчино млеко да добива. Ние во една од емисиите зборувавме предностите на мајчиното млеко кои се, а кои се предностите на доењето. Затоа што дете кое што природно се храни со мајчино млеко и цица има едни предности, а дете кое што исто добива од својата лична мајка млеко, но преку шише, тоа е хендикепирано, тоа, нека ми простат, многу мајки ќе бидат можеби навредени без таква намера. Тоа дете ја нема вистинската мајка, како што му треба. Па еве овде фактори на доење, например, во почетокот, непосредно после раѓањето, одложен почеток на доење, она кога не се дава колострумот, оние 2 сати кои што толку многу пати ги повторив, кога детето најлесно ја осознава својата мајка, по топлината на кожата, со контактот кожа на кожа, по мирисот. Ние зборувавме минатиот пат, дури и парфемот, и промена на сапунот, промена на тоалетата на мајката може да делува кај детето. Значи, тука е она најбитното, да не се дозволи одложен почеток на доење. Понатаму, ретки подои кај детето. Не тогаш кога сака. Ние порано имавме еден таков режим. Еден од придржателите и препорачувачите на тој режим бев и јас своевремено, кога викавме дека треба заради некои причини да му даваме на 3 сати доење на детето, па викавме навечер да биде последниот подој во 11, во 23 навечер, па да се чека до 5 часот сабајле. Сето тоа е надминато. Сега викаме да му се дава на детето само да колку што сака и кога што сака и кога сака, вклучувајќи и ноќе, а ние кажавме дека ноќе и мајката има повеќе млеко заради хормоните и така натаму, сега да не се повторуваме. Да. Значи, тоа мора да функционира онака како што ќе наложи детето. Ако е сето тоа уредно, самото дете на некој начин си оформува термини од меѓу 2, 2,5 до 3 часија од подој до подој. Ако детето нема ноќни подои, исто така намалува млекото. Ако подоите траат кратко, ние кажавме во првите неколку минути после почнувањето на доењето, детето какво млеко добива? Добива тенко млеко, она масното е покасно. Ако имаме лоша техника на доење, исто така претставува сериозен проблем за детето и еве овде сме го ставиле употреба на шише, цуцла и така натаму. И ве молам, секакви дополнителни оброци во време кога тие не се препорачливи, значи, во првите подои, уште во породилиштето, никако, никако, никако дополнителни подои, односно оброци, ако за тоа лекарот кој што го води тоа новороденче не нашол некои сериозни медицински индикации. Јас ова морам да го нагласам. Значи, никакви оброци, а вообичаено беше и за жал кај многу мајки сѐ уште е да се даваат некаква зашеќерена водичка, да се даваат некакви чаеви. Видите, на пазарот има беби биби, плантекси, камилици, наниња, какви све не чаеви користат нашите родители, нашите мајки за своето дете на доенечка возраст. Да. Со сигурност тврдам дека се тие штетни, затоа што делуваат, видите, доволно е да кажеме дека место да добие 50 милилитри млеко, добило 50 милилитри чај. Да, сето тоа е негативно, нели, како што кажа. Па негативно, еве да кажеме омилената камилица. Камилицата е неверојатно лечебно растение. Има лековити својства огромни. Меѓутоа, кај бебе многу малку се причините за на бебе да му се дава. Да кажеме, во последниве неколку години имаме сознание дека точно тие чаеви, иако се даваат, да кажеме, во период кога мислиме или се мисли дека има стомачни тегоби, па ќе му ги намалат стомачните тегоби, напротив, чаевите може да створат уште повеќе гасови, да му го затегнат мешото и да има уште повеќе проблеми. Да. Има состојби кога се потребни, но тие состојби треба да ги одреди лекар, кој што ќе установи одредено заболување, да. Одредено заболување кај детето. А не секое плачење, па чекај, се витка, ги збира ноџињата, го боли стомакчето. Да. Не мора да значи. Да. Самоволно да се дава, нели, проценка на самата ситуација. Тоа беа фактори кои што честопати, нели, се одразуваат врз самиот акт на доењето. Меѓутоа, постојат и некои психолошки фактори од страна на мајката кои што се одразуваат исто така врз актот на доењето. Да. Кои би биле тие? Сигурно. Па видите, да ви кажам, ние веќе во овој вечерашен разговор некои ги напомнавме, овде ќе биде само повторување, но не е на одмет. Прво, ако мајката нема самодоверба во себе си, ако не си поставила таа едно мото, што јас го повторувам многу пати, ова е мое чедо, тоа ми треба мене, јас му требам уште повеќе нему. И тоа малечко беспомошно суштество зависи од мене и од моето млеко. Се во функција на детето. Да, треба се да биде во функција на детето. Мотивацијата кај мајката за доење. И доверба во себе, зошто не? Зошто не? Е сега, има ситуации кога мајката не може сама да си помогне, да се убеди дека е нејзиното млеко број еден и последно нешто, прво и последно што му треба на детето. Но затоа треба поддршка, ние стално и таа поддршка ја повторуваме, поддршка од околината, од таткото на детето, од родителите, од постарите, од целото семејство и конечно од нас кои што сме се стручно определиле за оваа работа. Понатаму, стресните состојби, нив ги напомнавме, сите стресни состојби, загриженоста, нерасположбата, здравствените, материјалните, семејните проблеми, сето тоа допринесува и тоа доста често ги среќаваме тие како фактори кои што негативно се одразуваат врз количината на мајката. Ситуации кога бебето одбива да цица, заморот кај мајката се одразува, да. Се одразува, сето се тоа работи кои што се одразува. Меѓутоа има и некои други физички состојби, нели, кои што, ете, доведуваат и до самото неправилно, неконтинуирано, нели, доење, како што се напоменавме во некои случаи само алкохол, пушењето. Да ви кажам, овде се на телопот приказани неколку, но јас ќе кажам нешто што овде не е напомнато. Постојат одредени, меѓутоа тоа се неверојатно ретки, да кажеме, деформитети на градите или недоволно развиени дојки кај мајката, не недоволно развиени во смисол на големина, ние веќе расчистивме со тоа дека големината на дојката не игра совршено никаква улога врз млечноста. Значи, тоа се ретки состојби или некои сериозни заболувања. Најчесто може да негативно делува, и тоа повеќе прво на прв план психолошки, па тек после да се одрази и физички врз оваа состојба, користење на некои лекови. Ние затоа викаме мајка која што за време на бременноста и додека го дои детето, најдобро е да не упражнува користење на лекарства, се разбира доколку тоа не е строго индицирано. И веднаш напомена, таму кај што мора да се користат некои лекови, тие лекови кои што се штетни, мора, треба барем лекарот што ја води таа мајка да изнајде алтернативни, или да се вклучуваат, или да се ограничуваат, да. Најчесто имаме алтернативи кои што се помалку штетни. Ето така, на пример, не се препорачливи контрацептивни средства, бидејќи се тие хормонски, диуретици, како да ги преведам, средства кои што, да кажеме, при зголемен крвен притисок се даваат диуретици, тоа се средства кои што зголемуваат мокрење кај мајката, ослободување од течности од организмот и на тој начин намалување на зголемениот крвен притисок. И затоа во тој случај не мора да одат диуретици, има повеќе видови, повеќе групи на видови на средства против зголемен крвен притисок, па треба лекарот да избере кој ќе го даде. Седативи, многу често мајките своите ментални, психолошки проблеми, караници во семејството, неслоги, ги задоволуваат со седативи, ги задоволуваат со седативи, што исто така е значително штетно по млекото, односно по детето. Понатаму нова бременост, тешка слабост, што, еве, јас да ви кажам, скоро да не сум сретнал. Алкохол и пушење сигурно негативно делуваат. И она што во почетокот нешто кажав, слаб развој или неправилен развој на дојките е изузетно ретко. Ете, тие би биле тие фактори, отприлика. Е, сега, како друга од причините заради кои што можеби бебето не добива доволно количина на млеко, би била, нели, самата состојба на бебето. Кои состојби би биле алармантни? Е, па вака. И тоа неколку пати го повторивме вечерва. Само ако има некакво заболување кое што му попречува нормално да се храни, тоа е еден широк диапазон на различни болести, сега не би ги напомнувал, меѓутоа, еве, видите, и еден обичен грип може да му ја намали на детето можноста. Затнато му е носето, не може да цица. Тоа се нервира, мајката се нервира, заостанува млеко, набрекнува дојката. Имаме, ние имавме една емисија, имаме ситуација на полни и преполнети дојки, маститиси и така натаму, тоа е круг. Затоа таа спрега што ја повторуваме мајка-дете и некои абнормалности, ненормалности во самиот органски развиток на детето, на пример, дете родено со расцепена усна или зајачка усна, не може нормално да цица, или дете со искривена, деформитети, деформитети на вилицата, или од најразлични причини детето не може да ствара вакуум, па е оневозможено доењето, меѓутоа тоа се навистина ретки. Меѓутоа постојат и ред други субјективни и објективни ситуации кои што доведуваат да детето не добива потребно количество на млеко. Би напоменале ли некои од нив? Па еве, субјективни, сите работи што досега ги кажавме. Болести, некои болести кои што би можело да го предизвикуваат сето тоа? Да, па еве, го напомнав ја највообичајниот грип, проливите, повраќањата, заболувањата, воспалителните процеси во устата, на грлото, на ушите и така натаму, сето тоа се причини кои што делуваат негативно. А видите сега, ние укажавме на фактот дека и новороденчето е личност. Нервозата, нерасположбата кај мајката и родителите. Сето тоа се одразува. Сигурно се одразува кај детето и тоа доста негативно. Како една од оние ситуации кои што би можеле да делуваат врз сиот овој проблем, јас имам прибележано дека, ете, би можело да се јави доколку детето е усвоено. Како би можело сето тоа да се одрази, или доколку мајката била болна па престанала да го цица, или доколку се разболува или не напредува, нели, со вештачка исхрана? Како би можело сето ова да се одрази? Сигурно. Видите, да ви кажам, еве, прво да одговорам на ова прашање што го напомнавте, усвоено дете. Јас веќе кажав дека се безброј случаи описани во нашата медицинска литература, кога мајка што усвоила дете, добила млеко. Ова не е прикаска, тоа е жива наука, ова е вистина и ги убедува мајките. Ние некаде низ наредните неколку телопи ќе покажеме, да кажеме, ситуации кога е отсутна мајката, а е на природна исхрана со доење. Се разболила или имаме ситуации кога мајката го напуштила детето па го негува баба, видите. Има ситуации описани кога и баба може да си го дои детето. Може бабата да добие млеко. Се случува. А причините како, механизмот ние го објаснивме, менталната сфера во мозокот, желбата за доење, надразбата на дојките, оној рефлекс, да, окситоцинскиот рефлекс и лактоферинскиот рефлекс си го чинат своето, сигурно не секогаш, не секогаш, меѓутоа може да се успее, да кажеме, ако мајката го напуштила детето, а детето има баба или некоја друга рода која го чува, да кажеме, зошто не би ја применила методата со она цевче што го прикажувавме и на филмот, а и на слајдовите. Цевче прилепено на брадавката на дојката, а долниот крај ставено во едно шишенце или сат со млеко и да детето цица, секогаш постои шанса да се добие млеко, ако да се поттикне сето тоа. Да, да. Молам сега овој телопот, слајдот да го видим на телопот. Е вака, болест заради која бебето одредено време одбивало да цица или не можело да цица. Е, тоа е ситуација кога ни се случува да мајката навистина веќе почне да ствара поголема количина млеко. Ако заради разни причини било хрането со шише и цицла и треба повторно да цица. И тога имаме ситуација на нервозно приоѓање, нервозно навраќање на доењето, но и намалена количина млеко кај мајката. Ако често се разболува детето и не напредува со вештачка исхрана, исто вештачка исхрана викаме, заправо се мисли на исхрана мешана. И мајката си го дои и добива друга дохрана, било правилна, било неправилна, исто во тие ситуации мајката добива помалку млеко. Е, сега, ако мајката била болна и еден одреден период престанала да го дои, тоа е исто така ситуација кога при повторното навраќање на доењето, мајката ќе има помалку млеко. И еве, вие ова последното што е написано го поставивме на прво место, ако е детето посвоено. Да. Ето се тие посериозни ситуации. Да. Е сега, кои ситуации како помош би можеле да ги искористиме, нели, а со кои што би можело да се влијае врз создавањето на нормално доволно количество на млеко? Да, ако и покрај сето, сите наши усилби, се установи дека навистина детето не добива доволна количина млеко, тогаш прво што треба да се направи, тоа е да се оди на што е можно почести подои. Кажавме зошто. Понатаму, да има мајката правилна исхрана. Што подразбираме? Највообичаена, но да има многу млеко, многу течности, многу зеленчук, многу овоштие, многу белковини, многу риба. Практично се она што е секојдневно на нашите трпези, но најбитно е да биде тоа редовно. Редовно и уредно. Понатаму, психички, да се делува врз мајката, врз враќањето на емотивната смиреност и самодоверба кај мајката за доењето, сето тоа ќе помогне да се, ако ништо друго, барем да се обидиме и да настојуваме да се поврати нормална, доволна количина на млеко. И она што стално го повторувам, мотивираност, желба, истрајност во тие напори, значи, еве, тоа би било она најбитното. Е, сега ние на последно место од овие фактори за припомош се напомнати некои лактотропни субстанции и верување. Различни народи, различни средини препорачуваат различна храна како лактотропна, како материи кои што може би, да не речем лекови, ели, како материи кои што може би го стимулираат доењето. Со некоја сериозна сигурност не можеме нити да негираме, нити да потврдиме тоа, меѓутоа, доколку се работи за вообичаени хранливи продукти, нештетни по здравјето на детето и мајката, ако во таа средина во која што живее мајката се верува, на пример, кај нас вообичаена е, на пример, боза. Еве, сосема случајно се сетив, вообичаена е користење на големи количини боза во почетокот на доењето. Се верува дека бозата има моќ да го зголеми лачењето на млеко кај мајките и многу мајки тоа како течно го користат. Не гледам штета од тоа, дали има корист, верувајте, стварно не знам. Меѓутоа, некоја штета сигурно дека не. Е, сега, ако и овие работи се исцрпени, е, тогаш веќе е потребна посериозна помош, на пример, се оди кон друг пристап, да. Да, друг пристап, посериозен, значи сме заклучиле дека сето тоа го направивме како што треба, меѓутоа не оди, е, тога во домашни или во болнички услови, еден период од десетина, 15 дена интензивно пратење на лактацијата, на млечноста кај мајката и што све ќе се случува со детето, понатаму да се види за причините за таа состојба, значително да се често разговара со мајката за да видиме дали таа гледа некоја причина за тоа, па евентуално да ја преиспитаме и да видиме дали тука нешто може да се припомогне. Едукација на мајките да се научат за полно работи, практички и овој наш мал курс е еден обид, допринос да напомогнеме во тој правец, да се објаснува, да се убедува мајката, да ѝ се даде поддршка во настојувањето за доење, да се провери исхраната на мајката, да се провери нејзината здравствена состојба и така натаму, да се препорача одмор, прошетки, разонода, релаксација, една смиреност. Понатаму принципот на контакт, кожа на кожа, бебе, мајка, татко, исто така, видите, прегратка, многу често детето плаче не затоа што е гладно, не затоа што е болно, ами затоа што му е потребна, ете, таа смиреност, значи, да, една обична прегратка и, молам, самостојност во односот мајка-дете. да нема премногу мешање нити од страна на лекарот, нити од страна на некои други, да ѝ се укаже на тоа на мајката, да ѝ се припомогне, да се едуцира мајката, меѓутоа не со многу сугестии. Да. И со многу мешања од страна. И сега, како резиме на сето ова што вечерва го говоревме, а беше во контекст на недоволното количество млеко, би кажале, нели, за времетраењето на периодот за релактација, А, за повторно враќање на млеко. Стручно. Видите, да ви кажам, времетраење на период на повторно враќање на доењето, значи, е многу индивидуално, од мајка до мајка, од случај до случај, меѓутоа некаде може да трае десетина дена, некаде повеќе, и зависи од неколку причини кои што довеле до тоа. Например, ако бебето сепак сѐ уште цица, потребни се некогаш неколку дена. Ако е бебето помало, колку е помало, 1, 2, 3 месеци, тогаш релактацијата, повторното враќање на млеко е многу полесно и трае неколку, пак неколку дена, викам неколку неодредено, затоа што од случај до случај, еве да кажеме заокружено десетина, 15, 20 дена. Меѓутоа, ако е постаро, тој период е значително подолг. Ако детето престанало да цица пред една, пред две недели, значи само една или две недели уназад не цица, тогаш враќањето на млекото ќе оди многу поедноставно, полесно и побрзо, така да све на се зависи од случај до случај, но индивидуално, значи, се индивидуално, одразува, да. Но шансите се секогаш тука. Да. Не треба да се губи надеж. Да, сигурно треба да се оди понатаму. И сега верувам дека многу помогнавме со сето она што вечерва го кажавме, како што и впрочем се одразува, а за што говори самата заинтересираност од страна на нашите гледачи. Па затоа би продолжиле на крајот, нели, со оние прашања кои што ги добивме во текот на нашата емисија. Гледач од Охрид прашува колку долго време може да стои измолзено мајчино млеко пред да му се даде на бебето и на кој начин. Несомнено го поставив ова прашање прво затоа што ни се сложува со содржината Да. претходната емисија, нели? И порано беше ова прашање еднаш, два пати поставено, па ќе кажам. Ако се сеќавате на нашите први предавања, кога кажувавме за состојците во мајчиното млеко, меѓу другото кажавме дека покрај другите значителни фактори има огромен број на заштитни материи. Па тие заштитни материи го штитат не само детето, ами го штитат и млекото од, пардон, од расипување. Према тоа, измолзено млеко, јасно, со запазување на сите каутели на хигиена, строга хигиена на рацете, на помпите, на шприцот, што ќе се користи за измолзување. Што ќе се користи, Ние кажавме кои све техники се користат, садовите во кои што ќе се измолзува млекото и начинот на чувањето, дури и ако не се стави во фрижидер, тоа 7-8 сати би можело да се со сета одговорност кажувам, може да се чува и без било каква опасност да му се даде на детето. Самото дете. Да. Да. А има ситуации кога мора подолго да се држи, е тогаш ќе треба да се, пред да му се понуди на детето, никако да се фрла, да се проврие. Со тоа што да знаат тие што ќе ја користат таа метода, дека откако ќе зоврие неколку пати млекото, тоа ќе биде исправно, но ќе ја мени бојата, ќе добие некоја жолтеникава карамелова боја. Да не мислат дека е расипано. Тоа е употребливо. Да. Друг гледач од Охрид прашува во колкав сооднос со мајчиното млеко, нели, е со кравјото млеко. Се мисли во однос на доењето или прихранувањето на детето? Сигурно се мисли тука во однос на квалитетот. Прашањето е, нема, а квалитетот нема дискусија. Да, како што ако мислел гледачот на замена во смисла, сигурно се мисли. На, како се вика, на квалитетот, тогаш нема споредба апсолутно, затоа што ние тоа многу убаво го окружувавме и на филмот, и на слајдовите, и на фолиите, набројувавме фактори кои што многу ги има во мајчиното млеко, а воопшто ги нема нити во кравското млеко, ова сурово што го добиваме од на пазарот што го имаме, нити во кравското млеко во вид на тие препарати, индустриски формули на млека кои што се исто подготвени од кравјо млеко. Ако мисли пак сооднос, да кажеме, ако се дохранува детето, ако добива покрај мајчиното млеко и кравско млеко, јас одма да ви кажам, не можам да одговорам од проста причина што треба да се знае колку млеко мајката му обезбедува свое на детето, колкава возраст има детето, какви димензии има, возраста, староста, тежината, должината и така натаму, и да се види, прво да се заклучи дека му фали мајчино млеко и откако ќе се заклучи дека му фали, треба да се види колку. Нека почитуваните гледачи што го поставија прашањето повелат во нашето советувалиште, ние ќе видиме за тоа дали му фали и колку му фали на детето и само тогаш можеме да кажеме колку треба да добива додатно кравско млеко. Да. Гледачот Мороишта прашува каква е разликата на дете доено со мајчино млеко и дете хрането со препарати за бебиња, во смисла на неговиот понатамушен. Јасно прашање. Веројатно гледачот не ги прател сите наши емисии, ние указавме на тоа дека, еве, ќе гледам најкратко да кажам, мајчиното млеко содржи заштитни и други фактори, кравското млеко, односно препаратите, не содржат. Можностите за загадување, за инфицирање и така натаму кај едното се никакви, кај овие кравското и другите се огромни. И, конечно, дете хрането со мајчино млеко никогаш не е преслабо, никогаш не е предебело. За разлика од децата хранети на вештачки начин, може да бидат или преслаби, или предебели. Дебело дете не значи здраво дете. Да. Гледач од Охрид прашува, бидејќи има дете од 1 година и 10 месеци. Повеќето мајки и сугерираат дека треба да го дои детето до 9 месеци, меѓутоа тој понатаму нормално цица. Дали е тоа добро и дали би било добро да го дои доколку би било во можност? Сигурно до 2 до 3 години. Видите, ние уште во почетокот, кога одеше емисијата „Што треба да знае секое семејство за доењето“, да, кажавме дека во никој случај нема штета. Тоа ќе биде, ќе има штета доколку е исклучително само на мајчиното млеко. Да. Меѓутоа, дете од година и пол, од 18 месеци натаму, тоа сигурно добива веќе и месо, и манџичко, и така да штета нема. Да. И уште последно прашање, гледач од Охрид прашува кој е најлесен начин за одбивање на 10-месечно е сигурно бебе, меѓутоа при тоа да не се дојде до воспалување на дојките кај мајката. Нема да дојде до воспалување ако оваа мајка која има 10-месечно дете почне постепено, ако мора да го одбива. Пред се велиме ако мора да. Прво да се види дали мора да го одбие. Ако мора да го одбие, тогаш тоа мора да оди постапно, да ги разредчи подоите со тоа што, да кажеме, еден оброк доење ќе биде заменет со еден оброк друга храна. Нормална храна, да. И на тој начин постапно, со обзир да самото дете ќе исцрпува помала количина млеко, помалку ќе цица и дојките ќе ствараат помала количина млеко и на тој начин лактацијата, млечноста на мајката постепено сама по себе ќе згасне. Никакво форсирање не се препорачува. Има некои лекарства што порано ние ги дававме, сега се, да не кажам, забранети. Има лекарства кои што една, две, три инјекции па млекото ќе престане, меѓутоа тоа се штетни работи и никако не би не се практикуваше. Да. Ете, ние го надминавме веќе терминот кој што беше предвиден за дијапазонот, сигурно во корист на нашите гледачи, кои што некако навистина брзо ни тече. Брзо минува, да. Не знам на гледачите како е. Да, ќе кажат според реакциите, нели. Докторе, ви благодарам за учеството. Повторно ќе се видиме, нели, на 6 мај, кога ќе бидеме дел повторно од 12-тото веќе издание на дијапазонот. Вам ви благодарам за вниманието. Останете понатаму со програмата на АТВ и ќе се видиме во следното издание на дијапазонот. Пријатна ноќ и пријатни мигови. Пријатно. Почитувани гледачи, верни на телевизија АТВ, добра ви вечер и оваа вечер, сигурно кога мирно седите во вашите домови, се надевам со нетрпение го очекувате почетокот на дијапазонот. Овој пат повторно, ете, после неколку неделно паузирање со нашиот постојан гостин, верувам дека се сеќавате затоа што неговите совети беспрекорно делуваат врз вашиот живот, пред се ви помагаат и не поучуваат сите нас истовремено. Специјалист педијатар Климентија Матовски. Докторе, добра ви вечер. Добра вечер. Добре ни дојдовте, нели? Добра вечер. И, нели, ете, како на самиот почеток, да си одиме во обичаено по она стандардна шема, да, со која што ги водевме сите овие серии, емисии, нели, кога ни гостувавте вие во Дијапазонот, ќе кажеме и вечерва за што ќе говориме. Ред емисии наназад го најавивме доаѓањето токму на оваа емисија, во која што вечерва ќе говориме за имунизацијата или вакцинација, како што е, нели, пред се познато. Да. Да. И сега, нели, на самиот почеток би кажале што всушност представува самиот процес на имунизација. Па, еве, уште еднаш поздрав до нашите, вашите, да, гледачи. Веднаш во почетоков сакам да кажам дека вечерашниов наш разговор треба да представува некакво заокружување на циклусот на разговори, на предавања што ги имавме во изминатиов период, кои што се однесува исклучително на доењето, и ние како наслов на целиов овој циклус ставивме едно благородно име, да речам, да, промоција на доењето. И со тоа некако со претходната заокруживме, меѓутоа чувствував потреба да кажам дека нешто што е од особено значење за здравјето на секое едно дете, и тоа на долга стаза, за, да кажеме, за целиот негов живот, е така наречената имунизација. Или вие веќе во превод кажавте, вакцинација. Да. Тоа е слободен превод, имунизација не значи вакцинација, меѓутоа вакцинацијата е еден вид на имунизација. Да. Па, ако веќе со овој вовед завршивме на некој начин, јас би сакал со неколку зборови да објаснам што е тоа имунизација, па би замолил од режија првиот слајд да го видиме. Со имунизација детето се заштитува од некои опасни заболувања. И тука ќе застаниме. Што тоа значи практично објаснето? Да. Кога еден жив организам се разболува од некоја инфективна болест, Од инфективно заболување. Од инфективно заболување, а инфективните заболувања се